Најдобра заштита е да не бидеме изложени на ова загадување, односно да се намали количината на изложеност на тие штетни пари, да се намали загадувањето. Доколку тоа е неможно, тогаш можеме да се заштитиме делумно, да се обидеме да се заштитиме со носење на заштитни маски и користење на пречистувачи на воздух во затворените простории.